очекувам да се постапи согласно закон. Не очекувам ни повеќе, ни помалку, ни мускули, ни сила, ни по закон, за секој. А ако не се постапи, најавувам одзимање на надлежностите, како што сум најавил на господинот Мерко, за одредени постапки. Ова беше ставот на Зоран Заев од пред 11 месеци од тогашната позиција на премиер, во чии рамки изјави дека државата ќе биде градоначалник на Охрид и Струга при уривање на дивоградбите, нешто за што алармираше прво УНЕСКО со закана од можност да се изгуби статусот на заштитено подрачје на светската мапа на природно и културно наследство. На ваквиот став на Заев, но и на антикорупционерите и на невладините, вчера повторно жестоко се огласи градоначалникот Рами Смерко со истата реторика: нема да дозволи владата да ги руши дивоградбите. Ние ќе му кажеме да доградиме уште, не да рушат. Овие работи вас и на овие многу невладини кои ги имате вие во Охрид напаѓаат на Струга, што ние за тоа баш не брига. Владата ќе реагира како ние ќе кажеме. Од влада со одговор кон Мерко, велат има законска обврска со одбрана да постапува со дивоградбите на крајбрежјето во делот што му припаѓа на општината, потенцирајќи дека се прифатливи укажувањата на антикорупцијската комисија. Неприфатлива е толеранцијата, па дури и охрабрувањето на извршителите на нелегалните градби во заштитеното подрачје кои нанесуваат сериозни штети на буџетот, го упропастуваат нашето природно и духовно наследство, кое е дел од светското наследство под заштита на УНЕСКО и кај луѓето создава чувство на неправда и огорченост. Ваквите изјави на Мерко наидоа на револт кај луѓето кои се залагаат за заштита на подрачјето на Охрид, Струга и Дебарца. Координаторката на неформалната група пратеници и пријатели на УНЕСКО, Маја Морачанин, повика на доследно спроведување на законите и санкционирање на прекршителите кои не сакаат да ги имплементираат препораките на УНЕСКО. Тоа практично порачува дека нема да се уриваат дивоградбите. Вие знаете, дом цврсто стои на ставот дека мора да се обезбедат сите препораки да се исполнат од страна на УНЕСКО со цел да се заштити статусот на заштитено подрачје на УНЕСКО на Охридскиот регион, и тука најголема одговорност во тој дел имаат општините Охрид и општина Струга. Вакви изјави кои праќаат порака практично дека нема да се почитуваат тие препораки за уривање на дивоградбите, навистина многу загрижуваат. Останува отворено прашањето дали државата ќе успее да го зачува Охридско-Струшкиот регион, кој понатаму е под лупа на УНЕСКО, да остане во зоната на заштитено подрачје.